една група на држави со кои што не би сакале баш и да се споредуваме. Одговорноста ја гледаат во владата, бараат оставки, бараат избори. На што се должи ваквата лоша оценка на Transparency? Вие ветувавте дека напротив во овие извештаи државата ќе оди напред, не назад. Секако дека важни се таквите извештаи, таквите извештаи практично ја претставуваат перцепцијата на граѓаните во однос на борбата против корупцијата. Сведоци сме сите дека 11 години буквално корупцијата навлезе во секоја пора на нашето општество. Граѓаните очекуваат силна борба против корупцијата и секако очекуваа судски разрешници, но и ние и граѓаните видовме и сме сведоци за режимските инсталации буквално на сите нивоа од правосудниот систем. Да, така е, граѓаните имаат лоша перцепција кога гледаат дека најголемата опозициска партија го опструираше носењето на Законот за јавното обвинителство, кога гледаа граѓаните како се бореа опозициската ВМРО-ДПМНЕ во однос на заштита на криминалците во нивната партија, и токму заради тие причини борбата против корупцијата во Акција 21 планот е ставен многу високо во агендата. За спроведување и за конечна борба против корупцијата, особено ни е важно чисто и особено ни е важно професионално правосудство, секако овде мислам и на обвинителството. Најавивме прочистување на судството, тоа и се случува. Јас сум убеден и верувам дека како собрание поставуваме добра основа да правосудните органи одлучуваат растеретени од било какви партиско-политички притисоци и можам да верувам и верувам дека тоа ќе се потврдува и перцепцијата на граѓаните ќе се менува со секоја наредна судска одлука.